Оаза Екстра Скопско е фирмата која ќе го гради базенот во Штип. Ова е единствената компанија која учествувала на електронското јавно надавање. Иако интерес за купување на градскиот базен во Штип пројавија пет фирми, а документација подигнаа две. На лицитацијата наддаваше една фирма, при што е постигната цена од 4 455 329 денари за недвижната ствар со површина од 1250 метри квадратни. Најповолен понудувач е фирмата Оаза Екстра Скопско од Штип. Следи период за жалби, а потоа во рок од 15 дена најдобриот понудувач треба да ги уплати средствата од највисоката понуда. Откако ќе помине овој период, градоначалникот и купувачот ќе склучат договор во кој ќе се утврдат меѓусебните права и обврски. Потоа, компанијата која дала најповолна понуда има обврска да исполни неколку услови. А купувачот има обврска најдоцна во рок од еден месец по склучување на договорот да изврши купување на градежното земјиште на кое се наоѓа недвижноста со површина од околу 15.000 метри квадратни. Најповолниот понудувач има обврска во рок од шест месеци од денот на склучување на договорот за купопродажба на недвижноста да добие одобрение за градење согласно изработениот основен проект, обезбеден од Општина Штип, со што ќе отпочне со реализација на спортско-рекреативниот центар Брегалница. Изградбата на спортско-рекреативниот центар Брегалница, кој ќе биде од регионален карактер, ќе чини од 5 до 10 милиони евра. Замислата на општината е топлите води од Кежовица да се донесат овде и просторот да прерасне во вистински модерен рекреативен центар. What's going